Bui spică ființă-to, tate. Bui spiv snau, spălajti. Na zdravie, nică tie, tate. Spălajti, snau, spălajti. На здравје кафенцето, а да не сакаш уште малку сладко да ти донесам, а? А, не, не, доста ми е. Нешто ми се слоши дали од кафето, дали една чаша вода да ми донесе. Ве, ајде, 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 побрз. Сполајте, Господе. Сполајте, Мајко Богородице. Сполајте. Е, Господи, сполај ти. Вистина ме остави без домакинка. Ама снајме ми се погодија. Фала ти, Господи. Повели, повели, тате. Сполај, сполај. На здравје, тате. Сполај, снај, сполај. Туку, ајде сега да побрзам. Велко ме чека. Вие сега трајте си работа, за мене изгари да не бедите. Ќе се вратам дури до ручек. Арно. Ајде. Со здравје, тате. Ајде сега да си се фатиме за работа. Јас ќе го замесам левот, а ти појди да го ја видиш токата. Јас половина работа веќе завршив. Ми остана уште да појдам во племната, да донесам сено за добитокот, за вечер да ми биде готово. Ајде да побрзаме, оти денот многу брзо врви. Јоко! Ајде ме! Ајде, клоце! Клоце! Јоко! Добар ден, чорбаче. О, добар ден, добар ден. Арни, како сте? Ајде, што правите? Што? Еве, ние сте тоа горе. Јоко, е, ќе седиме бе на нашата маса и... А ве треба, ми, овде, некако ми дува. Ти знаеш, што ти не арен сум, јас со плешките. Да седнеме овде. Оле, Јоко, ко бевме млади, ти ми дуваше од некаде, ти ништо сега и покрај огниште. Сети ги нешто и фали да му се ли... Аве, аве, тебе ти е полесно. Јас сум сам. Слуше, рушуќи се напијаме сега. Ами... Јас кафе сум пио. Си пио кафе? И ракија ке пијам да ти. Ти ракија ке пиеш? Ми јас ракија, ти знаеш, знајте мене, хај ме пуштане така на Сабајле без камене. Без камене те мој, ба јас сам си го варам камене. Си го варам. Трифуне! О, Трифуне! Еве! Еве! Еве, ме во мис бодим лато чок, е, поверете. Полајте, Трифуне! Простите, ста, малку шо ме почекав се. Бев во визба, ама и умот не ми е тука. Да? Голема мака си јам со синоите. Шо мака? Трифуне бе, се слуша, ни целово. Деца ва сакали да се поделат, а? Да, да, мака се гледа, да, се стопи бе, се стопи. А, бе, што маж беше вистина, бе? Маж четворен. Само слушај да ти кажа. Нека се дела, бе. Ако сакат, нека се дела. А? А, шо? Така бе, не се ни први ни постија бе, никој не им пренесе делата, ама велам бе да се поделат како, да се разберат како луѓе, како браќа. Се на едниот му е помалку, на другиот му е појче, мислам. Се не знам што да правам. А бе, не си клавај толку сакалма на душата па ти. Деца бе, деца. Со ждрепка. Како? Со ждрепка.
ќе подели сермијата на два дела. Ќе пишиш на два листа хартија. Подеднак, на едниот, на другиот. Еднаш дрепка, кој, кому ќе му се пада? Дрепка? И слушай. Чеја ти кажам, чекай. Абе, знам јас така, помислив јас на таа работа да ги подавам со жрепка, ама не знам како да им кажам, не знам како да им кажам. А најавно ќе биде со жрепка. Абе, најавно е со жрепка и друго нешто. Без дел да не се оставаш. Ти поделиш, ама и за тебе ќе оставиш еден дел. Зна? Знаеш дека, арно велиш ме, Вилко. Море, тоа еврејската крв од дедо ти ти преработе. Така велиш да без дел да не се оставам, така. Ке поделам. Нивното нивно, моето моје. А и тоа моето, да ти кажам, право, па, не, па за нив ќе биде. Нема да го носам на овој свет. Така, три фуми. Не сикла е бре многу на срце. Не. Ако сториле ние да се поделат, нека се се поделат. Така. Тук ние сега се разбравме, се поделитме. И ај сега дај по една. Ајде деш. Ракија? Кафе не ти. Кафе? Ти кафе не ти. Не, јас се пијам са бајне со снајте. Пијас ја. Значи, две раки. Две раки, добро. И мезе. Зошто? Оти као дел ракија на голем. Ќе зеам ја за мене една, па ќе... Ај, тоа сигурно и за тебе. Ајде, почекајте ме, тоа ќе... Ајде. Иде. Да, бе. Голема мака е човек. Абе, се стопи. Се стопи. Што човек беше, планина. Што може деца ти направи, бе? Јас со мој не си нема мака. Немам да ти кажам. Право, уште од мали ги научив да работат, да печелат, сермија да прават. Така е. Да не се кара, да се крепат еден со друг. Од мали се крепат. Од мали, од мали. Еве, салати ќе свежу. Ајде. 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 Така ќе направам. Со жрепка, нивното нивно, моето моје, мирна глад. Ајде да сме живи. Ајде. И? Кој ќе му каже? Еми, јас да му кажам, ама не знам. Ти бате постар си, а? Така е. Ти си постар. Рете, значи ти ќе му кажеш. Ќе му кажам. Оти па да не му кажам. Нити лоша мисла имам, нити лошо сакам да направам. Не сме деца, па... Ете? Така да е. Добар ден, деца! Добар ден, тате. Како ви сте, Сташки? Добро. Арни, ти како си? Ајде, тате. Сташки, мене не ми е порпад идам дома ово време, а гледам, масава не е поставена за ручек, а? Што е работава? Што е што се случило? Да не некој болен? А? Не. Да не умрел некој скрајан? О, скрајан? Не. Туку... Сакавме да ти кажеме нешто. Ама не знаевме дали пред ручек или по ручекот. Кажете ли што е толку страшно да не ве здрав некој залак да не настане грло од сас? Туку, чека, хајде да седиме да ручаме и после се ќе ми кажете. Ајде. Ајде сега да ве чујам, што имате да ми кажете, што е то толку страшно? Види, татко, ние сакаме да не поделиш. Да ни го дадеш тоа што мислиш да ни го дадеш и секој за себе да си ја тераме работата.
je podano veća. Dobro je. Dobro, ne je ništa strašno. A ja si Veljko, do predmolku ukaživav me um na Trifuna, kako da gi podeli sinovite. Galiba mene mi trebalo um. Dobro, što mu tako velite. Vidi, tate, nije... Pak će si bideme ovde, mislim, zajedno. Ama da se znaje. Da ne se zboruva po selo, to ti ne bivalo. Oti sme ti tovar. A i golemi sme veke. Žene ti, kaj da i deca ke dojda. Tako veli, da. Dobro. Dobro, tuku. Hajde prvim da jademe. Pa ki se dogovorime. Tuhu, i nema što da se dogovorame. Sve što je moje, je vaše. A mi za kovo sam pečeve, jaz be, sinko, si moj be, snaj. Za vas sam pečeve. Ne, mi treba ništo, ne? I tako ki se vidam so vas. Tako. Ajde se ga dajdem, ajde. Ajde, tad se pojdi, donesi gi čini i da jaz ke ga donesem ručekat. Ajde. Na vtorato lirčijam lozjeto, dolno to lozje, шумата под ридот, бавчите и бишоата. А за мене шо си остаев, то си е моје. Ете така. Че им ги фрлам, че нека ќе фрлам ждепка, па кој шо му се падни, тоа нека ми. Нека се живи здрав. Така велиш направи, а? Убаво. Им реков, се што е моје, е ваше. Јас ки се видам кај вас. И подели се точно на половина. Точно. Два и три. А знаете? Чувела знаете? Велко, ни А, ни Ба. Ни А, ни Ба. Да ти кажам, и децата ми се погодија, ама и снајите се, таман. Браво, бе, трајде. Браво. Пет и три, чек, те фатив. Што ми е така, нека ти е со среќа и на здравје. Trajane. Тате. О, тука си? Тука си. Добро утро. Кафето? Дей, бре, почекай, татко, кафето, па кафето не гледаш, дека си имам работа, подоцна ти го направам. Да, знао. Четката малце го... Четката?
Еве ја татко четка. Повели. Тие си на правота, јас. Кафето, четката. Како ме остај овде да висам како суртук? Како колбас? Не требаше толку да го чекам. Еве ја. Го не... Абе, каде си бе, пријателе бе? Оти ме остај вака овде да висам да те чекам. Абе, се зафати со некоја работа. Ај, сега, ај, после. Шо, ај, сега, ај, после? Шо ти е тебе да не си болен? Не бе, добар сум. Добар си сум. Добар си, добар. Друг па да знаеш, нема да те чекам човам во мене, сам ти си пием пак. Арно де, Арно. Нема Арно, шо Арно де, Арно. Арно, ајде. Шо ти е тебе, бе, шо ти е тебе? Шо е? Ништо не ми е, добар си сум. Ајде. Ајде, оди, бај. Никуле! Е! Ајде, ела на маса, баба. Седи се, седи. И... Ракичка? Кафе, но... Какво? Благо, благо. Кафе? Кафе? Кафе, кафе. Е, сега ти ми кажеш што не е како што треба да биде. Се си е како што треба, ништо не ми е. Немој така. Ми цел век се знаеме, немој мене да ме лажеш, немој. Немој, ти секогаш кафето го пиеше дома. Сега одеднеш кафе овде. Абе, си има работа, си има, почека малко, да си. Си има работа. Имаат работа и немаат време за тебе, а? Не, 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 не. Си имаат работа, не. Шеј, не лути се, ама ова морам да ти го кажам. Не? Ти порано беше среден човек, а сега види се каков неиспран, нефрчосан. Не, не. Мојте, абе, не се лоши, добри си се децата, добри си. Ти направи многу сгреши, ти не ме послужа, се им остави на децата, не ли? Шеј. Јас ќе ти помогнам. Како бе? Јас ќе ти дадам некоја пара. Знаеш? Ти парат, уже сега, парите... Како ќе ти ја вратам, кога знаеш, дека неам ништо, бе? Абе, ти не вратиш, псет, не, слушай сега. Ти парите ќе ги ставиш во едно грне. И навече, ајде, ела, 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 ке ти кажам, ајде, ајде, опа ти кажам се што треба да направиш. Ајде, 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 Никуле, со здравје! Шо вака се?
Повели тате кафенце да се напиеш. А, фала ти знао, ке Трифуна ке пијам кафе со, со Вилка. Ми се погоди таво кафето. Тате, хајде сладко да каснеш, сакаш? Сладко може, сладко. Ова смоквата е? Да, да. Да си ми здрава и жива, знао. На здравје. Позичка, сакаш? Да си ми здрава и жива. Чекай. Добар ден, тате. Добар ден. Абе, вие не сте трнати по работа ништо, а? Тргнавме, ама се вративме. Сакаме нешто да те прашаме. Ние со братов фативме една голема работа. Арно, ама не ни стигаат пари. Па си велиме, ако останало нешто од делбата... Ако можеш, назаем да ни даиш, па ние ќе ти ги вратиме после. Абе, деца, дека имам пари, имам. Ама не ми се за давање. Тие ми се за не дай Боже. Не треба нешто да не ви сум вам на товар. И тие и така се ваши. Кој ќе умрам, тие си се ваши. Тука е да си одам јас, кај Трифуна, Велко ме чека. А вие останете со здравје. Деца, ме викнав да се простиме. Но ти мене крајот ми е многу близко. Не зборувај така. Немој татко, така, тате. Ке помини болештината, ке станиш на нозе. Не. Јас наскоро ке се видам со мајка ви. Сака да ви кажам да се сакате, да се почитувате. Да се карате деца. Да не имаш уште нешто да ни кажеш, татко? Е тоа, тоа. А за... Тоа. Да се сакате за кое? За ова, за... За кое? За... Грнето, за... Да, за тие парите, ако се сеќаваш, што... Ау... Ке заборавам, деца. Прочитевајте. Грнето... го закопав... во дворот кај сливата. Само ве молам едно. Да не го откопувате, дори мене не ме закопате. Така ќе направиме, татко. И да ве замолам уште нешто. Велка, да ми го поздравите многу. Да ми го поздравите и да му речете дека многу благодарам. Тој ќе знае зашто. Ќе го поздравиме, ќе го поздравиме. Не, понака. Не. Потака. Поблиску, поблиску. Натко рече ке сливате. Тука, откривате. Полека, посилно. Потаму, потаму. Потака, малко. Чекай. Полека. Овој рог, да си го пикнете одзади, та да ви биде поука, дека не ме чувавте, кога мислевте, дека немам пари.